Засиси ги нозете колко што ти е долу да чердата. Тоа значи да знаеш што можеш и што не можеш да направиш и да си го знаеш местото. Го гледа како капка вода. Тоа значи дека се грижи за него. Не бегај како кукавица. Во оваа реченица, зборот кукавица означува некој што не е храбар. Надвор е камен ладно, значи дека надвор е многу ладно. Надвор е пекло. Тоа значи дека времето е многу топло. Ау, јадењето е фантазија. Ја? Тоа значи дека јадењето е прекусно. Смелеш како родиница, заквити малце, ја пукна главата. Сме велеш како вампирица. А значи дека личноста многу зборува. Тој е мртов фладен. Тоа значи дека нема е грижа за ништо. Неговото лице беше ведро. Тоа значи дека тој бил расположен. Јадењето е сладко, таа е сладка. Првата реченица, јадењето е сладко. Зборот сладко има основно значење и ни покажува на тоа дека во јадењето храната е блага, убава и причинува благо задоволство дека ја јадеме. Додека втората реченица, таа е сладка, зборот сладка има принесно значење и ни укажува на тоа дека зборот сладка прави замена за убава, мила и други слични збори. Налева масло во огнот. Тоа значи некој пробуцнува некого, провоцира конфликт. Јас сум тапан, значи дека со вас пријадам. Го средил хамбургерот, тоа значи дека го изел хамбургерот. Да ти се познат одраците, луѓето го кажуваат кога некој ќе направи нешто добро. Тоа е златно дете. Тоа објаснува дека детето е паметно и добродушно.